Иако уравнотежената изхрана, избегнувањето на цигари и активниот начин на живот можат да помогнат во продолжувањето на животниот век, крајот на животот е неизбежен. Според податоците на Канцеларијата за национална статистика, просечниот животен век во Европа од 2020 до 2022 година изнесува 78,6 години за мажи и 82,6 години за жени. Овие бројки ги надминуваат Соединетите Американски држави, каде што животниот век е 74,8 години за мажите и 80,2 години за жените. И покрај овие просеци, постојат исклучоци, како што е случајот со французинката Жанин Кламен, која починала во 1997 година на возраст од 122 години. Научници од Сингапурска биотехнолошка компанија во Бафало, Соединетите Американски држави, проучувале колку долго човечкото тело може да живее. Со помош на вештачка интелигенција и медицинските податоци на 100.000 волонтери, тие утврдиле дека на возраст од 120 до 150 години, телото ја губи способноста за целосно опоравување, што го ограничува максималниот животен век. Иако се тестираат лекови што би можеле да го забават процесот на стареење и да дозволат теоретски доживот до 200 години, не постои гаранција дека сите ќе го достигнат овој век.